Од самиот почеток Гром укажува дека специјалното јавно обвинителство е противуставно и спротивно на позитивните закони во Република Македонија, што се покажа и во пракса. Во објавените снимки од незаконското прислушкување беше објавено, меѓу другото, и еден мој разговор, во кој немаше ни К од криминал. Согласно законските прописи, заради нарушување на мојата приватност, а државата е таа која треба да ме заштити, зашто таа е таа која ги уредува електронските комуникации, поднесов кривична пријава против СДСМ како правно лице до Основното јавно обвинителство во Куманово. Истата оттаму беше отфрлена со образложение да гонам по приватна тужба. Се разбира дека со ова не се сложив и се жалев до Висшето јавно обвинителство, кое жалбата ми ја уважи и му наложи на Основното јавно обвинителство да продолжи да гони по службена должност. Со формирање на специјалното јавно обвинителство, господја Катица Јанева ме извести дека мојот предмет е преземен во нејзина надлежност и замислете, пред 2 дена добив известување од господја Јанева дека мојата кривична пријава ја отфрла и дека треба да гонам по приватна тужба. Прво, обвинителке Јанева, ве прашувам како граѓанин, адвокат и секретар на Гром, во кој правен поредок и во кое обвинителство на поднесена кривична пријава се одговара со известување, а не со решение. Второ, згора на се, во ова известување немате правна поука и ми го ускратувате со устав за гарантирано право на жалба, со што покажувате основно непознавање на законите. 3. Еве го двојството во пракса на кое укажуваше Гром и до сега. Како може специјалното јавно обвинителство да не почитува одлука на Висше јавно обвинителство кое наложува да се гони по службена должност? Патем, господјо Јанева, ако не сте знаеле, тој што прислушкувал и тој што ги објави моите приватни разговори, државата била должна да ги гони и да го спречи тоа. Господјо Јанева, не ми е јасно што ве натера во изминатиот месец целосно да ја смените вашата одлука. Еднаш да ја прифатите, па после да ја вратите пријавата, која ниту е законска, ниту е уставна. Под чиј притисок ја сменивте вашата одлука? Зошто го штитите СДСМ? Со кое право тие се мешаат во мојот приватен живот, а вие при тоа ги штитите? До кога ќе го заштитувате господинот Зоран Заев, кој сам потона во длабочината на плиткоста и не знае истиот да се извлече? Дали сте свесни дека со ова известување до мене ја девалвирате функцијата обвинител и ја доведувате во прашање вашата стручност и капацитет да се справите со предметите кои што ви ги даде државата да ги решите? Од вас бараме да работите по закон и да им застанете на патот на оние кои го прекршиле законот, без никакви калкулации, затоа што за тоа сте формирани како обвинителство, а самите вие избрани за негов прв човек. На крајот сакам да ви информирам дека јас лично и ние како Гром, како партија, ќе поднесеме представка до Советот на јавни обвинители, затоа што ова известување што е испратено до мене е непознат правен акт во нашиот закон за кривична постапка. Освен тоа, кога обвинителство отврла кривична пријава, е должно да донесе решение и согласно член 288 од ЗКП и да ја упати странката со правна поука за заштита на нејзините права. Воедно Советот на обвинители треба да се произнесе дали било кој обвинител во Република Македонија смее да крши одлука на Висше јавно обвинителство.